Ако осамеността, песимизмот и депресијата во третото доба ги замениме со едукација, оптимизам и другарување, сме го нашле патот за долговечност. Под ова мото, 50 на пензионери, членови на едукативната волонтерска организација Универзитет Трето доба, го посетија Лесновскиот манастир и се одушевија од убавините на Кратово. Особен впечаток ни остава посетата на Кратово, кое вистински има значителни, многу важни објекти кои е многу важно секој да ги види и емотивно да ги доживее. Гостите беа посебно одушевени од приказната за шествековните борови во центарот на Кратово. Ако нашата земја и нашиот народ успеал да сочува со векови дрвја кои што се лесно повредливи, значи ќе успее да се сочува себе, ќе успее да напредува, ќе успее да му се представи на светот во една многу убава, да речеме, слика. Иако се во третата доба од животот, пензионерите истакнаа дека речиси секој викенд ги откриваат убавините на Македонија, а нередко организираат екскурзии во странство.